Dani go do stai. Учитувани присутни, на крајот од фестивалот следува доделување на благодарници за учество, а прогласувањето на најдобрите ќе биде на 6 септември. Фолклорната традиција го носи во себе идентитетот на нашиот човек. Во фолклорот живеат нашите предци, кои тврдоглаво и гордо го сочували низ вековите во различни премрежа од македонската историја, за денес преку него да го следиме времето кое што одамна поминало, но оставило белек искаен во фолклорот и пренесуван од колено на колено. Следува обичајот Блага ракија во изведба на ансамблот за народни песни и ора Злеовски бисери, село Злеово, Радовиш. Стани го, не стану тука за мене. Попори го стану. Ладно, это пока? На чем? Мой. Yeah.
Качите на билета, брат. Брати, он на билета се качи, таман ќе видиш слики, слики се полу. Дечко! Давай, давай, давай.
Сакай, може да само кажа, че Кирил Горан е написан на сега. Вие, почитувани, присуствувате на 45 години јубилеј Делчево Фест 2021 со придружна манифестација Пијанечко-Малишевска свадба во функција на туристичка понуда на регионот. Во време на глобална прогресивна технологија, фолклорот ја губи битката. Затоа ние, почитувачите на фолклорот, имаме сериозна задача да направиме своевидна ренесанса на фолклорот, да им ја пренесеме љубовта и традицијата на младите генерации, а пред се со голема љубов и ентузијазам, сето тоа да го пренесеме на сцена пред публиката, промовирајќи го македонскиот фолклор, песната и народните македонски носии. Следува ревија на народни македонски носии во изведба на членовите на КУД Гоце Делчев Делчево. Почитувана публико, уживајте.
следува настапот на зрадните уметници Кире Цоневски, Горан Симевски, Анета Кирова Ани и Ѓорги Арцов. Нека повелат. Сусите
А сега, почитувани присутни, следува доделување на благодарници на учесниците. Првата благодарница ја доделуваме на нашата прекрасна водителка, госпоѓа Билјана Петровска. Благодарница добива фолклорната група Герден, село Русиново, Берово. Ангела Богдановска. Благодарница добива Кире Цонески. Горан Симерски. Благодарница добива Горан Симерски. Нека повели. Благодарница за учество добива и Анета Кирова. Следната благодарница е за Ѓорѓи Арсов. Благодарница добива ансамбл за народни песни Јора Кочорацин Скопје. Благодарница добива и ансамбл за народни песни Јора Злеовски бисери, село Злеово, Радович. Почитувана публико, во име на организаторот културно-уметничкото друштво Воце Делчев Делчево, покровителот градоначалникот на општина Делчево, ви благодариме на вниманието. Заврши јубилејното 45-то издание на Делчево фест и 15-та пијанечко Малишевска свадба во функција на туристичка помода на регионот. Доведување и добра ноќ.